Bajna noga strumičane, goste ni se soberale. 8 дена, Струмица во духот на Струмички карневал 2019. Почитувани струмичани, добра вечери, добре дојдовте на карневалското волшебство 2019 година. За карневалот од Струмица се смета дека е многу долга традиција. Тој бил споменат од страна на познатиот отомански патописец Ивлија Челеблија уште во 1670 година. Како тогаш, така и сега. Струмичани со нетрпение секоја година го очекуваат спектаклот под маски. Одлично, супер, се поубаво. Многу добро. Кога би се маскирале, која би била вашата маска? Паклон. Пасовни маски, индивидуални. Супер се. Значи, најдобар карнавал. Ви кажеш во што се маскирана? Во Македонка. Во Македонка. Колку време се подготвуваше за да ја сработиш твојата маска? 10-20 минути. А секоја година се маскирана? Да. Многу добро е оваа година, многу имам народ. Од каде се доаѓаат во Струмица да ги погледат маските? Од Германија, од Белгија, од секаде. Добро си поминуваме. Од каде доаѓате? Ние сме од Струга. Од Струга и да. Дали често доаѓате да ја посетите Струмица или специјално за карневалот вечерот? Па, за карневалот сум бил два пати, иначе сум работел 3 години тука и така, ме влеча спомени. Од оно што можевте да го погледнете вечерва, што ви остави најмногу впечаток? Па најмногу впечаток е дека има млади луѓе во маските, и тоа е убаво, така да има од сите градови, има и од мојата Струга, најмногу ми е мило тоа. Ете, се сретнав и со нив, така. Каде е вашата маска? Нашата маска, еве, ова е помфрит. Мала, ама убава. Многу сме задоволни, моментално, многу ми е мило. За карнавалите ние сме Струмица и гордо си ме многу. Годинава посетителите можеа да видат над 2000 маски, групни и поединечни. 20-тина од групните маски беа гости од 8 земји од Европа, а останатите беа сработени од вредните прсти на струмичани, кои повеќе од 5-6 векови ја негуваат оваа традиција. На главната вечер во саботата, гостите од Германија го најавија доаѓањето на кралската свита, кралот, кралицата, принцот и принцезата. Сите уживаа во волшебната пламена изведба. Јавува вашиот крал. Време! Нека почне Струмичкиот карневал! Првата маска од вкупно 47-те за таа вечер беше од групата Евтимови, насловена како чувари на традицијата. Оваа карневалска група заклучно со оваа година настапува 25 години поред на Струмичкиот карневал, а во таа чест, од страна на организаторот Општина Струмица, им беше доделена плакета. Тие настапуваат широм Европа, а оние кои ги виделе нивните танци ги нарекуваат магија. Колку време се подготвувавте за подготовка на маската и што е целата и пораката која што сакате да испратите со неа? Па некаде околу 6 месеци се спремаме. Нашата маска се вика на бишка джангарлак, тоа е на струмички диалект. И во Струмица добро знаеме што значи тоа, сакаме да пренесеме порака на сите луѓе, па и во државата знаеме каква ни е ситуацијата, да кажеме дека всушност тоа на бишка джангарлак значи за луѓето што и да облечат, каков накид да стават, каква облека да имаат на себе, душата им е иста. Тоа ни е пораката што сакаме да ја пренесеме. Колку ученици сте засапени во маската? Околу 20 ученици. Настапувам маската танцот на кавалутерите и мене ми е 8 година поред како настапувам на овој карневал. Колку ученици сте во оваа маска? 102. Колку време се подготвувавте?
Па, повеќе од месец дена. Какви материјали користевте за изработката на маската? Па сега вака, како што гледате, тука има многу од маската ни е рачна изработка, што сами си ја подготвувавме. А исто така имаме и купечки материјали кои всушност се купени од пазари од слично и од нив ни се приготвувани облеките кои ги носиме. Кажете ми, колку време се подготвувавте за оваа маска и која е пораката која сакате да ја испратите на посетителите? Па за маската се подготвувавме, почнавме да се подготвуваме од септември, а интензивно еден месец се подготвувавме, последниот месец. Пораката на маската е дека сите сме различни, но сепак исти. Драгица Гуджалова, представник од групата Кико Стил, ни откри дека нивната маска е насловена златна потковица, која символизира среќа. Како карневалска група која патува низ Европа, го оцени ова карневалско случување. Учесници сме на карневалот 24 години. Секоја година е еуфорична и прекрасна. Околу 2,5 месеци ги спремаме нашите маски, до 3 месеци. А маската како маска представува, поточно символизира среќа, радост. Сме настапували на други карневали, повеќе е ревијално кога одат нашите во други држави, во Хрватска, Србија, Италија, Хрватска. И кога би требало да го споредите с румичкиот карневал со останатите каде имате настапувале, каква оценка би му дале? Од 1 до 10, па би му дала 10. Тоа е наш. Беа доделени награди во десетина категории во зависност од бројот на учесниците и дали маската била моторизирана. Танцот на кавоутерите, фламинго, неуништива вечна љубов, чекор напред кон Европа, златни подковици, се дел од првонаградините, кои со останатите маски поделија награден фонд од околу 6.000 евра, бидејќи годинава, за прв пат организаторот финансиски ја стимулираше изработката на маските. Струмичкиот карневал се одржува традиционално секоја година во рамките на Тримирските денови, односно на почетокот на големиот Великденски пост. Оваа година Канал 77 беше медиумски покровител на настанот.